Денеска православната црква ги празнува светите маченици Теренци, Африкан, Максим, Помпи и останатите 36 со нив и светите 6000 маченици во Грузија. Светите маченици Теренци, Африкан, Максим, Помпи и останатите 36 со нив пострадале за Христа и биле овенчани со венец на славата во времето на царот Декии. По наредба на царот, намесникот на Африка му објавил на цел народ дека сите мораат да им принесуваат жртви на идолите. Во спротивно, намесникот се заканувал со страшни мачења за секој упорен. Слушнувајќи за овие закани, мнозина отпаднале од верата и им се поклониле на идолите. Но овие 40 маченици останале непоколебливи, поради што биле подложени на мачење. Светиот Теренци ги храбрел своите другари со зборовите: да се чуваме, браќа, да не се одречеме од Христа нашиот Бог, та и Он од нас да не се одрече пред својот Отец Небесен и пред светите ангели. Намесникот ги разделил во две групи, 36 мина. После биењето и стружењето и посипувањето со сол на отворените рани ги исекол со меч, а првите 4 ги фрлил во самица со тешки вериги на вратот, на рацете и на нозете. Но ангел Божи им се јавил во самицата, ги допрел веригите на окованите и веригите паднале. Потоа ангелот им поставил обилна трпеза и ги нахранил. Повторно биле изведени и мачени и повторно затворени во самица. Наредникот уште им наредил на бајачите да соберат што повеќе отровни гадинки, како змии, скорпии, и да ги затворат во истата одаја со мачениците. Но гадинките не сакале да се допрат до Божите угодници, туку се собирале во еден агол и тука прележале 3 дни. Кога третиот ден била отворена самицата, гадинките се впуштиле на бајачите и ги искасале. Најпосле намесникот изрекол смртна пресуда над 4 маченици. Кога ги повикале на губилиштето, тие радосно пееле псалми и го фалеле Бога, кој ги удостоил со маченичка смрт. Чесно пострадале и за царството се удостоиле во 250-та година. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочну
Светите 6000 маченици во Грузија. Во Диводогареджиската пустина во Грузија имало 12 манастири, во кои со векови се подвизувале многу иноци. Во 1615-тата на Грузија нападнал шахот Аббас. И сета ја опустошил и безброј христијани исекол, еднаш одејки на лов. Во самото разденување на Великден, тој видел на планината многубројни светилки. Тоа били иноците од сите 12 манастири во Литија околу црквата на Воскресението Христово со свеќи во рацете. Кога дознал шахот дека тоа се монаси, запрашал со чудење. Зарем уште не е цела Грузија предадена на меч? И им наредил на војниците веднаш да одат и сите монаси да ги исечат. Ангел Божји му се јавил на игуменот Арсений и му ја објавил блиската смрт. Арсений им го соопштил тоа на сите браќа. Сите се причестиле со пречистите тајни и се подготвиле за смртта. Тогаш дошле напаѓачите и го исекле прво игуменот, кој прв пред нив излегол, а потоа и сите други. Чесно пострадале сите и со невенливи венци се овенчале во 1615 година. Така се завршила историјата на овие познати манастири, кои низ повеќе од 1000 години служеле како огниште на духовната просвета за грузијците. Денес има само уште два, на светиот Давид и на светиот Јован Претеча. Грузискиот цар Арчил ги собрал сите маченички мошти и чесно ги погребал. Тие мошти и до ден денешен испуштаат целебно миро и ги исцелуваат болните. Да исправится молитва моя, яко кадило пред тобою. Благослови